Почитувани сограѓанки и сограѓани, добре дојдовте на панел дискусијата на Цивил Центарот за Слобода, која што се одржува во прес центарот на Цивил во хотелот Сити Парк во Скопје. Со мене е Јасмина Голубовска, активист за човекови права и наблюдувач во оваа наблюдувачка мисија на Цивил. Тоа што можеме да го забележиме досега е дека секоја минута во прес центарот на Цивил стигаат нови пријави од наблюдувачите за нерегуларности. Прес центарот на Цивил има навистина проблем да ги забележи сите нерегуларности. Се случува вистински хаос со избирачкиот список, стотици граѓани не можат да го остварат своето право на глас. Низ цела Македонија и во урбани и во рурални средини има над 250 пријавени случаи на нерегуларности, од кои 140 веќе ни се обработени, а со другите податоци ќе излеземе на пресконференцијата која што ќе се одржи во редната пресконференција на Цивил во 14 часот и 15 минути до 14:30. Освен проблемите со избирачкиот список, нашите наблюдувачи забележуваат семено и групно гласање, организирано транспортирање на гласачи, обиди за подкуп на наблюдувачи, имавме и такво нешто, притисоци врз гласачи да се гласа и по телефони физички и по нивните домови, агитација во и околу избирачките места, присуство на големи групи граѓани околу избирачките места и во избирачките места. Вакви случаи, да повторам, има низ цела Македонија, ниту еден регион, ниту едно урбано или рурално населено место не е исклучок. Јасмина, добре дојде во пресцентарот, ти доаѓаш директно од теренот, така. Каква е состојбата? Првенствено на сите гледачи би сакала да им појаснам, јас доаѓам конкретно од населбата Шуто Ризари или општината Шуто Ризари, го монитирам местото основното училиште Рамис и Хамид. Од 10 часот изутринава до предизвесно време, оно што можам да го забележам е дека има голема раздвиженост која што не ја сметам за позитивна. Заради тоа што повторно се појавуваат големи групи на граѓани околу и натре во избирачкото место, има голем хаос во самите избирачки места, изборните комисии се справуваат некако со големиот број на луѓе, меѓутоа исто така и тешко се справуваат со хаосот во смисла на тоа дека не можат многу луѓе да се најдат на избирачките списоци, па потоа ги менуваат, се барат по списоците и по училиштето, меѓутоа сето тоа предизвикува само една голема мешаница, за која што никој од нас не може со сигурност да потврди како се одвива во суштина гласачкиот ден. Меѓутоа, од оно што го видов, не е мирно, не е тивко воопшто. Има агитација во изборното место од деца, што е многу впечатливо. Мали деца кои што се вклучени во целата таа агитација, кои што скандираат натре на изборното место. Добро, што прават избирачките одбори? Дали избирачките некој се грижи за да не се доволно подготвени таму да доведат ред, од проста причина што има преголема полициско присуство внатре во избирачкото место. Меѓутоа, не успеват, стојат на врата, го блокираат влезот и начинот на кој што се одвива гласањето изгледа многу невкусно и не во ред. Има групно гласање забележено, има семено гласање. Групното гласање во голем дел се однесува на луѓе кои што се неписмени за жал и не знаат како да го остварат своето право на глас. Изборните комисии, односно председателите на изборните комисии се обидуваат да назначат како да се обележат ливчињата. Меѓутоа може да се очекува и голем број на поништени ливчиња само заради тоа што не е доволно јасно на граѓаните, не им беше доволно јасно како да заокружат. Честопати прашува дали треба да ги заокружат сите на сите три јазици, односно повеќе јазици, како што гласачкото ливче во суштина во Шуто Ризари е многу побемно и на повеќе јазици се печати. И едноставно голема мешаница, многу малку наблюдувачи од политичките партии забележани, меѓути и од странските мисии и домашни наблюдувачи. Цивил беше присутен со два наблюдувачи. За останатите можам да кажам дека навистина со големиот број на гласачи недоволно наблюдувачи за ова. Дали имаше некаков притисок кон наблюдувачите, обиди да се заплашат? Не, кон наблюдувачите не, меѓутоа гледаат со голема недоверба, особено избирачките комисии, меѓутоа вршат евиденција соодветно
на секој што ќе пристапи на неизбораното место, меѓутоа сепак сум загрижена за големите групи кои што се околу избирачките места и во 26 јули и во Рамис и Хамид. Забележавте организиран транспорт? И организиран транспорт, меѓутоа голем број на групи кои што буквално околу сите избирачки места гравитираат и кои што заплашуваат видливо се изгледа и седат пред изборните штабови на одредени политички партии и буквално бележат кои како се упатуваат изборното место. Има и отворена агитација, меѓутоа се прави преку деца и навистина е страшно од тоа што може да се види. Дали полицијата интервенира? Не интервенира, не. Само е во голем број присутна на изборното место, не интервенира, не реагира. Меѓу другото и многу голем број на луѓе се кои што гласа, кои што ги видов дека гласа, потоа се враќа во холот на изборните места и нивното присуство воопшто не, никој не ги прашува зашто се уште се задржуваат на изборното место, што бараат таму, немаат никакво обележје, што значи не треба да се присутни, има влез излез враќање на одредени групи на луѓе кои што нонстоп гравитираат околу местото. Јасмина, ти благодарам за овој исцрпен извештај, почитувани сограѓанки и сограѓани, почитувани пријатели на Цивил, сите оние што не следите на YouTube, на Facebook и на Twitter, ова беше кус разговор со нашата наблюдувачка Јасмина Голубовска. Забележено е дека ситуацијата во Шуто Ризари, во гласачките места е навистина хаотична, од присуство на деца, неовластени лица, големи толпи на граѓани кои што се внатре во и околу избирачките места, организирано носење на граѓаните на гласање и секако голем хаос со избирачкиот список. Ќе се вратиме набрзо за 15 минути повторно во пресцентарот на Цивил. Останете и понатаму на YouTube каналот на Цивил, на Facebook пејџот Цивил МК и на сите наши веб страници. Ќе ви известуваме редовно за се што се случува во изборниот процес.